Системот Мој термин, националниот план за вакцинација го трансформира во локален. Автоматското генерирање на термините за вакцинација, согласно времето на пријавување возраста, според надлежните е причината зошто во некои градови во земјава се вакцинираат средношколци и лица на 20 години, додека во други, пред се во Скопје, за вакцина чекаат лица и по 40 години постари од нив, а не дека постои злоупотреба на системот. Немам апсолутно никаква информација дека има злоупотреба на системот. Едноставно, автоматски се генерираат термините согласно времето на пријавување и возраста. И повторно ќе кажам, единствен механизам за да се вакцинира некој помлад пријавен во некој пункт во некоја општина е да нема пријавен никој постар. Доколку се пријави дополнително, ќе добие приоритет. И така ќе биде сега во сите градови и имаме предвид тоа каков е притисокот во Скопје наспроти другите помали општини. Националниот план за вакцинација пак предвидува вакцинација по приоритетни старосни групи во три фази и тоа според достапноста до вакцини во земјава. Па така по првата и втората фаза, која ги опфаќа медицинските работници и критичната инфраструктура, лицата над 65 години и лицата со здравствени состојби од висок ризик, третата фаза ги опфаќа стопанските субјекти и здравата популација над 30 години, но се тоа распоредено на национално, а не на локално ниво. Дека планот на хартија и спроведувањето во пракса не соодветствуваат, покажува и последниот пример на вакцинацијата на 19-годишниот лидер на средношколците, кој уредно бил поканет преку Мој термин за вакцинација во Тетово, каде деновиве, според информациите на Телма, на вакцинација биле повикувани повеќе лица на 20-годишна возраст. По нив, дури денеска, стартува вакцинацијата на околу 2000 лица со трансплантација и диализа. И тоа е првата приоритетна група на пациентите кои што имаат некаква форма на хронична болест. После тоа ќе следат сите пациенти кои што имаат потешка форма на некаква хронична болест, која што може да го засега, најпрво као приоритет респираторниот систем. Тука се влезени и децата, родителите, као група со цистична фиброза. Дел од пациентите со ретки болести, а понатаму сите други. Но освен хронично болните, на вакцина се уште чека и дел од критичната инфраструктура. Кој е сега точно на дел од критичната инфраструктура, бидејќи еве Министерството за одбрана, мислам дека министерката се уште не е вакцинирана и нејзиниот кабинет, а еве се вакцинираат средношколци. Во однос на критичната инфраструктура, почнуваме следната недела. Има една донација на вакцини за полицијата, еве сега за армијата. Веднаш по нив на ред за вакцинација ќе застанат и вработените во приватниот сектор со 300 до 400 луѓе на ден, по списоци доставени од стопанските комори, а составени според критериум на број на контакти со други луѓе на работното место и во процесот на работа. Но и во овој дел на националниот план имаше локални упади, како минато неделната вакцинација на вработени во казино во Гевгелија, на што реагираше и самото Министерство за здравство. Вработените во казината не спаѓаат во критична инфраструктура и не се во приоритетните групи за вакцинација. Најверојатно станува збор за недоразбирање и Министерството за здравство веднаш стапи во контакт со болницата во Гевгелија и предочи вакцинацијата се одвива стрикно според националниот план за имунизација. Инаку до денеска интерес за вакцинација изразиле над 346.000 граѓани, од кои досега вакцинирани се 203.000, а ревакцинирани со втора доза се речиси 25.000 лица. Меѓу нив се речиси 40% од возрастната популација над 70 години. Во моментот во земјава се трошат преостанатите 150.000 дози вакцини на Синофарм и многу помали количини на Pfizer и на AstraZeneca.